Пред да започне видеото, сакам да ги поздравам овие тука. Мартин Ставров, Петар Делев, Марко ДФД, Диме Кинг, Мите Хаде, Мартин Плейз, Ицандра Игайс, Гордана Стоянова, Виктория Трипчева, Epic Tiger, Revolution, Sport Games 10, Pro Gamer, Snoop Games, Macedonian Games КТ, Go Go Juice Gaming, Кико Костадинов, Васко Гастарски и како за край, най-голем поздрав добива Чика Тандер! Поздрав на си дечки, лаки са вас, ние денеска снимаме ново видео на каналът, значи дечки, денеска снимаме, како ви кажеме, здраво на сите на различни 10 язици, така да можем да започнем. Имаме сега тук едно лихче, за всеки случай, кое ще може да изоборам, наистина е малце тежко. Можем да започнем с първият язик, а тоа е на чешки, односно Ахой Вшен. Одиме с вторият язик, тоа е гръцкиот язик, кој гласи Гесе Ојус. Третиот язик е индијскиот, а индијскиот значи, поточно здраво на сите на индијски, значи Сабико Намска. На германски тоа исто би значило Хало Анал. На фински јазик тоа би значило Хеј Кајкул. На полски јазик тоа би значило Витам Вшестких. Кога сме веќе кај естонскиот тоа би значило Терек Јигла. На филипински тоа би значило Кумуста Салахат. И како за последен јазик ни е словенскиот, а тоа би значило Ахој Вшеткин. Доколку ви се допадна ово видео, оставете лайк, комент и субскрајб. Доколку сакате поздрав во наредното видео, пишете ми во коментар. И доколку сакате уште една епизода од било кој збор или што и да кажеме на различни 10 јазици, исто така пишете ми во коментар. Така да, поздрав до сите, чао!